Слушате Пелагониска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. Поплава во територијалната противпожарна единица Прилеп. Голем дефект на цевка на улица Леце Котевски, која се случила утрово, предизвика поплавување како езеро во дворот и дел од објектите на територијалната противпожарна единица Прилеп. Сообраќајна незгода се случи на патот Крушево-Прилеп, каде 26 годишно момче е повредено и е донесено во Прилепската болница со тешки телесни повреди. Голем скок на цените на дизелот, поскапуваат за 5,50 денари, а бензините за 1,50 денари. На Европското првенство за билјард за јуниори во Словенија се вееше македонското знаме, а прилепското момче Марко, кој е најмлад учесник на првенството, настапи утрово во дисциплината 14-1. Времето денеска сончево и топло, со мала до умерена облачност и температура до 28 степени Целзиусови. Урбан маркетинг. За внимание, почит и грижа на старите лица, контактирајте не денес на 078 430 140. Home Care Прилеп, агенција за грижа на стари лица. Урбан маркетинг. Со гласовна поддршка во студиото Елизавета Филиповска. Утрово се случи голем дефект на цевка на улица Леце Котевски. При тоа е поплавена територијалната противпожарна единица Прилеп. Голем дефект на цевка на улицата Леце Котевски, која се случи утрово околу 5 часот и 30 минути, предизвика поплавување на дворот и дел од објектите на територијалната противпожарна единица Прилеп. Екипите на јавното комунално претпријатие Водовод и канализација се обидуваат да ги стопираат цевките со вода за да не се пролеваат во објектот, но засега тоа оди безуспешно. Од територијалната противпожарна единица Прилеп велат дека навреме се извлечени сите возила и екипите биле подготвени за интервенции покрај ваквата ситуација. Екипите во моментов се обидуваат да отворат уште неколку шахти кои се наоѓаат во дворот на противпожарната единица. Се очекува надлежните да изгледа со официјален став. Голем скок на цените на дизелот, поскапуваат за 5,50 денари, а бензините за 1,50 денари. Возачите од утре ќе плаќаат поскапо гориво. Регулаторната комисија за енергетика донесе одлука за зголемување на малопродажната цена на нафтените деривати кои ќе стапат на сила од ноќеска на полноќ. Најголемото поскапување има кај дизелот. Цената на евродизелот се зголемува за 5,5 денари за литар, па новата цена ќе изнесува 88 денари за литар. Бензините Евросупер БС95 и Евросупер БС98 се зголемуваат за 1,50 денари по литар, одлучи денеска Регулаторната комисија за енергетика. Мотоцикл и фија се судриле на така наречената двојна кривина на патот Крушево-Прилеп. Повредено е 26 годишно момче, кое е донесено во Прилепската болница со тешки телесни повреди. Вчера попладнето во 16 часот и 30 минути во ОВР Крушево е пријавено дека на регионалниот пат Крушево-Прилеп кај местноста викана двојна кривина се случила сообраќајна несреќа помеѓу патничко возило Форд со прилепски регистарски ознаки управувано од лицето РТ 61 година од село Житоше, општина Долнени, и мотоцикл Хамачи без регистарски ознаки управувано од лицето МБ 26 години од село Житоше, општина Долнени. Момчето со моторот со возилото на итна медицинска помош од Крушево било пренесено во градската општа болница Борка Талевски Прилеп, каде му биле констатирани тешки телесни повреди. Увидот го извршила увидна екипа на ОВР Крушево, информираат од Министерството за внатрешни работи. На Европското првенство во билјард за јуниори во Словенија се вееше македонското знаме, а прилепското момче Марко Митанов, кој е најмлад учесник на првенството, настапи утрово во дисциплината 14-1. Ви пренесуваме дел од атмосферата. Portugal.
for the first time at BC News, please give a big hand for Romania. Serbia. Slovakia. Sweden. Switzerland. Ukraine. And then the host country, Slovenia. I really have to say thank you very much for music. Временска прогноза. Дуваше слаб до умерен ветер од северен правец. Утре времето ќе биде сончево со мала до умерена облачност, ќе дува умерен повремено засилен ветер претежно од северен правец. Ветерот ќе достигне брзина од 50 км на час. Во среда, во попладневните часови, ќе има услови за локален дожд и грмежи. Временска прогноза. Продукција Радио Пела, уредник Гордана Цветановска, техничка реализација Никола Димески, 2026.